И Аце Котев го има последното прашање, прашува дали пилешки дроб, ако се подготвува варен, е здрав. Аце, не успеав да најдам дали е здрав, но јас би те советувал да не го користиш, затоа што во пилешкиот дроб или џигер има една бактерија, која што често, ако ја консумираме и ако ја ставиш во твојот дигестивен систем, може да го наруши тој баланс на бактерии во системот, може да се појави диареа, може да се појават мачнини и така натаму, во многу поретки случаи одредени воспалителни процеси. Има надеж за оваа бактерија. Практично дел од научниците нашле еден вирус кој што се изолира од изметот на кокошката и кој што може да помогне да се спасат кокошките од оваа бактерија. Но сѐ уште тоа не е 100% сигурно и некаде мислам дека као три од седум кокошки успеваат да ја исфрлат оваа бактерија, што не е одржливо и не е сигурно да ти повторно можеби си речеш: „Океј, сега го решивме овој проблем.“ Затоа за варењето ти викам, не најдов релевантна информација и не можам да ти одговорам. Мојот став е дека не го јадам и сѐ уште не би го јадел, но пробај. Ако ти имаш можеби релевантен извор дека е добро, сподели го со мене и еве па јас ќе го споделам со целата оваа заедница. Така да тоа е моето мислење околу јадењето на пилешки џигер.